Звуците од петарди веќе почнаа да се слушаат низ главниот град, а искуството од претходните години покажува дека кулминацијата ќе достигнат во ноќните часови. Од МВР и годинава апелираат граѓаните да се воздржат од прославување со пиротехника. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните за максимална воздржаност од употреба на огнено оружје, петарди и други пиротехнички средства кои можат да предизвикаат штетни последици, како и други нарушувања на јавниот ред и мир со цел престојните празници да поминат во мирна и безбедна атмосфера. Покрај ова на сите учесници во сопраќајот им порачуваме да бидат внимателни и дисциплинирани во целост да ги почитуваат сопраќајните правила и прописи и да не управуваат возила под дејство на алкохол за да не дојде до случување на сопраќајни незгоди. За безбедно прославување на новогодишната ноќно и за божикните празници, МВР презема зајакнати мерки и активности, најавија ОТМ. Ќе бидат распоредени доволен број на полицајци на прославите кои се организирани на плоштада од Македонија, сквер Јадран и на неколку затворени локации во главниот град, а сопраќајот ќе се одвива без ограничувања, бидејќи организаторите не побарале затворање на сопраќајници, информираа од МВР. Превентивно, полициски патрули ќе има и на сопраќајниците, но и околу локалите каде ќе се слави новата година.